Добро вечер, почитувани следбеници. Добро дојдовте во ова постпразнично продолжение на нашиот серијал Образ ова и ние. Вечерва сакам да отворим една тема која е навистина доста често отварана во последните неколку години и би се рекло дека како да дошло време на возобнова на интересот на нашето општество за тоа што е тоа историја. Сакав да поканам соодветна личност и професионалец кој ќе може да ни ја разјасни оваа работа, бидејќи е интересен феноменот. Ако се присетите на не така давно минато, ние не сме разговарали многу за историја, бидејќи во тоа време беше напред кон посветлата иднина слоган кој требаше да се следи. И некако беше немодерно да се зборува за минатото. Се зборуваше за нешто друго. Но се одеднаш историјата стана главна точка. Дури и дневно информативната програма почна да се занимава со тоа. Па, мене ме интересираше која е филозофијата на историјата. За таквата работа, јас не знам кој е по-добра личност и човек кој вие сите го знаете, а мислам дека може да фрли потребна и доволна светлина за и нам да ни стане јасно што ни се случува во овој момент. Му посаквам добре дојде на професор Любомир Цуцуловски. Добре дојде. Благодарам за поканата и за убавите зборови. Так. Кој се надевам дека барам до некаде ќе ги обработам. Да, јас мислам дека тоа и се очекува. Значи, кога зборуваме за историја, ние вообичаено по школска навика сметаме дека станува збор за еден наставен предмет во кој ни се донесува вистината за она што било. Но, доколку од собствена љубопитност почнувам да се прашувам дали е тоа се така, согледувајќи ја сегашноста, дојдов до сознанието дека прво треба да одговориме на прашањето што е тоа историја. Дури дотаму ми се чини дека не ни се многу јасни работите. Нејаснотијата, мислам, дури произлегува токму од неодговореното прашање пред да започнеме да се занимаваме со ова што ни го нуди дневната политика како расправа околу историјата. Ние сме сега на теренот, колку тој да звучи некому излитено, кој е доста неистражен или не докрај дефиниран, бидејќи и самиот поим историја има повеќе значење. Да речеме ние на македонскиот јазик, не македонците, под историја мислиме предмет, одреден предмет, кој се изучува во училиштата или на факултетите. Така. Но под историја можеме да мислиме и одредена наука. Значи, не само предмет, туку наука. Но исто така, под историја мислим и на она што се случило, што било во минатост. Так. Што било, биднало и заминало. Според тоа, ќе речеме, ќе разговараме за историјата, треба да прецизираме во која смисла говориме за историјата. Дали говориме за историјата како предмет, дали говориме за историјата како одредена наука, или дали говориме за историјата како човековата стварност, бидејќи човекот е времено или темпорално суштество кое живее во времето, живејќи во времето, тој живее во историјата. Но не во историјата како наука или како училишен предмет, туку во историјата како самата човекова стварност, бидејќи човекот е сепак и темпорално или историско или социјално обштествено суштеството и развитокно обштеството е заправо историјата. Да. За разлика од нас, македонците,
кој ја правиме таа поимовна разлика, поимовна разлика меѓутоа не и јазична разлика помеѓу овие три поима. Кај хрватите за среќа работите стоат нешто подобро. Ти имаат два збора кои често пати некој од незнаење или незаинтересираност ги поистоветуваат, а тоа се историја и повест. Историја и повест не е едно те исто. Историја е повеќе науката за она што се збило и како збидното веќе било, наминало во билоста, така да речам, за разлика од повеста, која е оно што се вествувало, или било материјално се случило, а словенците настанало, и како настанало, веќе заминало. Веќе не е. Освен во нашите сеќавања во артефактите, што можеме да ги средиме така натаму. А словенците имат исто така еден убав збор за историјата во смисла на повјест, значи за оно што се збило, а тоа е згодовина, значи оно што се згодило. Така што за историјата може да се говори на три, барем три различни нивоа, значи како научна дисциплина, како школска и образовна дисциплина, или како дел од човечката билост или минатост, бидејќи секој човечко существо има своја историја на некој начин. Вие го спомнавте предходно терминот или кованицата, синтагмата, филозофија на историјата, која многу пати се пак меша со историја на филозофијата. Историјата на филозофијата ја следи згодовината или случувањето на филозофијата. Од незините почетоци па до сега. Или во одредени периоди историја на средновековната филозофија или на одредена територија или одредена историјата во, на филозофијата во Кина или кинеската филозофија. И така натаму, за разлика од филозофијата на историјата, која се прашува што е самата историја. Не каква е историјата на филозофијата или на науката или на било што или на некоја држава, току што е воопшто самата историја, како историја. Како оно што се згодило, што било, како билост. Значи, и македонскиот јазик е богат и можеме да си играме во убавата смисла на зборот со зборовите, е релативно нова наука, ако воопшто филозофијата е наука. Филозофијата е повеќе за мене една духовна дисциплина, и според тоа и филозофијата на историјата исто така една духовна дисциплина, која повеќе може би проблематизира колку што решава, бидејќи оној момент кога филозофијата да нешто ќе реши, дефинитивно кога решила како прашање, како проблем, излегува во нејзиниот терен и улегува во теренот на така наречените екзактни науки. Значи, филозофијата е повеќе да пропитува, да пропрашува. По таа смисла, таа е многу и провокативна, и суверзивна. И таа не може да не се прашува помеѓу другото и што е самата историја како историја. Значи, не историјата на Франција, историјата на Македонија, историјата на Италија, или на било која друга земја, или историјата на космосот, може ми за историјата на природата, или за природна историја да говориме, туку што е воопшто човековата историја, без разлика дали таа се случила вамо или онаму. И од кога ќе се обиде да одговори на тоа прашање, што е самата историја, а немаме еднозначен одговор, општо позната е вистината, колку филозофи, толку дефиниции за филозофијата, па според тоа и за самата историја, ова да не се свати баш буквално, од кога ќе се дефинира што е историјата, значи како она случување на човекот низ текот на времето, пак не јасен поим што е па сега времето, и дали воопшто постои, тогаш се обидува да открие дали во тоа случување, во тоа збиднување, во таа билост, постои некоја закономерност, некаков закон, не во правна смисла. Ако астрономските тела или космичките тела се движат, се развиват според одредени закони, ако живиот свет се развива пак според одредени закони, ако човечкиот ум работи според одредени закони, ако човечката
психа, човечкиот дух, оно што е најсубтилно, човечкиот мозок, во крајна линија, работи според одредени закони, закони во смисла закономерност, не закон во правна и юристичка смисла, тогаш зошто историјата би била исклучок. Значи, веројатно во историјата постојат некакви закони, некаква закономерност, и ако постои, а веројатно постои, велат повеќето историчари на односно филозофија на историјата, тогаш кон што тоа води, односно која е целта на историјата. Според тоа, теренот на филозофијата на историјата пред се е на планот на дефинирање на самата историја како историја, на утврдување дали постојат одредена закономерност во историските случувања, или таа представува случајен збир на случајно настанати случаи или настани. И ако веќе постои одредена закономерност, тогаш кој е смислата на тоа случување, односно кој што историјата како историја стреми или кој е нејзиниот телос или прашањето за целосноста или целесообразноста на историското случување. А повеќето филозофи кои се бават со историјата, или чија специјалност е филозофијата на историјата, сметат дека историјата не може да биде исклучок во светот, значи да нема некаква своја цел, и дека води кон нешто, дека има некаква цел, некаков телос, кажано на старо грчки, обичајно се смета дека тој збор потекнува од старо грчкиот јазик, а често пати некој го поистоветува со теологија, што само нешто друго, односно со теологија, што само нешто друго е теологијата од теологијата. А, до Вико, Жан Батист Вико, италијански филозоф, обично се сметало дека историјата е на некој начин обичен збир на случаи на настанати случаи, настани. Дека тука нема никаква закономерност, затоа што луѓето ја создаваат историјата, луѓето поседуваат слободна волја и слободната волја определува како некој крал, цар, моќник, тиранин или добротвор ќе постапи. Но со Вико некако работите почнуваат да се менуваат, терминот филозофија на историјата прво го введува Волтер, но ми се чини дека своите вистински темели ги има кај Хегел, и тоа во неговото значајно дело, бара за мене значајно дело, со истоимениот наслов «Филозофија на историјата», за разлика од историјата на филозофијата, зашто има пишување «Историја на филозофијата» тротомна, неговата «Филозофија на историјата» е еднотомна книга, во која Хегел тврди, јас сум во голема мера хегелјанец, секој човек ја носи со себе субјективност и лошо е кога човекот би ја изгубил својата субјективност, бидејќи би се претворил во ствар. Та дури и каменот има некаква своја субјективност, сепак и тој пружа некаков отпор. На некој начин реагира, на свој специфичен начин за разлика од некој друг камен, кој поинако реагира или поинако одговара на надворешните дразби. Значи, мене ми е драг Хегел, јас сум во таа смисла Хегел. Ја не сметам дека во историјата постои некаква цел, постои некаков телос, постои некаква телеологија, значи не теологија, туку телеологија пак нагласува. И неговата филозофија на историјата е крајно детерминистичка. Имено тој смета дека големината или величината на така речените велики или големи историски личности, не е во тоа што тие ја создаваат историјата, имено според Хегел, да би било бесмислено да се смета дека, да речем Александар Македонски или велики, како како сака дека како нарече, или Цезар, или Наполеон, или Хитлер, или Сталин, не знам веќе кој, ја создавале историјата и дека се затоа велики. Не. Тие не ја создавале историјата. Тогаш, зошто се тоа велики личности, зошто се тоа историски личности? Затоа што според Хегел успеале
да го сватат времето во кое живеат, интересот или духот на времето во кое живеат, да ги сватат потребите на светот во кое живеат. Бидејќи Хегел верувал дека историјата не е ништо друго освен развиток на духот низ времето. Историјата е значи развиток на духот низ времето кон слободата, кон нејзиното остварување. Тогаш во што е големината на овие големи историски личности, ако тие не создаваат историјата? Пак ќе повторам уште еднаш, големината е во тоа што за разлика од поголемиот дел од луѓето, ја сватиле суштината, мигот, потребите на времето во кое живеат и својот интерес го подредиле на тој општ интерес. И затоа тие успеваат. А тоа може пластично да се прикаже кај Хегел, макар што Хегел ретко кога се служи со примери, затоа што смета дека филозофијата не е метафора, туку говор во поими, но понекогаш се дозволува да направи некоја метафора, некоја аналогија, некаков пример. Тој вели дека луѓето мора да делуваат според принципот хикс родус хикс салта. Тука е родус, тука скока е, односно напрег. Ти сега живееш во овој миг и во овој миг треба да скокаш. Ти не можеш да бидеш надвор од своето време. И уште додава, го парафразирам, не го цитирам буквално, но го парафразирам и додава дека лудо би било кога би мислеле дека луѓето може да го пречекорат своето време. И дека секој човек е чедо на своето време, онака како што и секој општествен систем е чедо на своето време, и онака како што и филозофијата е чедо на своето време. Значи, според Хегел, да скратам, може би било премногу учено се тоа, но проблематиката е таква, сложена. Она бара симплифицирање, но колку и да ја симплифицирате, сепак е сложен и понатаму. Значи, Хегел верува дека историјата е ортолинеарна, што се движи праволиниски, од пониските форми на развито кон повисоките. И дека сека епоха се надоврзува на предходните епохи, и дека секој поединец, секој човек е чедо на своето време, во таа смисла хикс родус, хикс алта, овде е времето, епохата во која живееш, тука размислува и не можеш да ги пречекориш границите на своето време, бидејќи тоа битно те ограничува, што воведува еден страшен, просто застрашувачки детерминизам во историјата. И спреѓа дека агенс, двигател на историјата, не се луѓето, туку умот, духот, како што го определува Хегел, абстрактно, доста абстрактно поим, и не би се впуштил во тоа да го објаснувам, барем не во оваа емисија, што Хегел мисли под умот и развитокот на умот, на историјата. Значи, тоа е агенсот, тоа е двигателот, а луѓето само го следат. Луѓето се еден вид агенци, агенти на агенсот. Извршители, адвокати на потребата на своето време. Нешто покасно се, тоа нешто покасно е од прилике 20-тина години после Хегел, нека бидат и 30-тина години после овие Хегелови тези изнесени во неговата филозофија на историјата, а он филозофија на историја предавал од прилике 20-тина години, нормално не во континуитет, тоа се циклуси на предавања, се надоврзува Маркс. Едно од неговите познати дела, и клучни дела, макар што не е многу познато во пошироката јавност, 18-тиот пример на Луи Бонапарта, вели, луѓето ја создаваат својата историја. Точка. Но веднаш додава, но не според својата волја, току според околностите кои ги наследиле. И додава уште, духот на мртвите генерации, како мора, го притиска мозокот на живите генерации. Дека ние со други зборови не можеме да излеземе надвор од своето време. Времето не определува како ние ќе постапуваме. Не толку на индивидуален план, колку на обшт план. За да бидам поразбирлив или да се обидам да го појаснам Маркс, односно Хегел, бидејќи тоа е истата традиција на некој начин, Хегел, односно Маркс се смета за најголем хегелјанец. Или за еден од најголемите хегелјанци, најдоследните негови не
буквално ученици, които не можеле генерацијски да се сретнат. Так. Кога Хегел починал Маркс мисля та сетина година. Mm-hmm. Но той се учи од неговата филозофија. А, той сака, обајцата сака да го кажат следново. Кога се вели, луѓето создаваат својата историја, но не според својата воја, току според околностите што ги наследили. Една многу убава, кога велам убава, добра домакинка, куварка или добар кувар, наш, не мора да биде професионалец, сака да направи некој убаво јадење. И тој знае како се прави убаво јадење. На како ќе испадне јадењето зависи од материјалот што го има, а не од неговата идеја. Ако треба да направи убава торта, а нема путер, тук има сурогат утер, тога што ртата нема да биде таква како што тој би сака да биде, тој знае што сака, но не може тоа да го постигне. Уште ако нема јајца, торта без путер и без јајца, станува проблематична торта, без разлика на желбата и на мирата. Јас знам што треба да направам, но тоа е надвор од мојата мог, бидејќи околностите мене ме определуваат. Пуште за бега да нема шекер. Значи, ние ја создаваме историјата, но не според својата воля, туку според околностите што сме ги наследили. А тие околности ги создавале нашите предци. И во таа смисла, духот на мртвите генерации го притиска како мора живот, мозокот на живите генерации. И оттука, овде е Родос, овде е Родос, овде е Скокер. Или овде, Хегел додава, прави една мала модификација, овде играј, овде плеше на хрватски речи. Так, так. Значи, може да е тоа попрецизно, бидејќи скокањето подразбира, да, се одразуваш така, и стигнуваш, така, да. Ова вели, не можеш ни тоа да го направиш, треба да ја одиграш партијата. Од ова што го слушнавме во овој момент... Но, пазите, мислам, ова е само еден многу мал дел, јас. Затоа и велам. Значи, ова е само допирање на врвот на ледениот брег, а тој леден брег под водата е 10 пати поголем. Еве еден аспект кој ќе придонесе за да прикажеме колку ова не е едноставно прашање. Ако ја прифатиме метафората со тоа дека некој треба да направи торта, а нема соодветен материјал, тоа е константна состојба на секој историчар. Едноставно. Колку и да сакаш да се оддалечуваш за да можеш да го откриеш тој процес во минатото, ти се соочуваш со се помалку составни делови за твојата торта и на крај се сведуваш на нешто кое значи дека треба да се наслониш, тоа се околностите што ги имаш, на некоја книга напишана од некој твој предходник кој исто така се занимавал со таа работа. А се базира врз некој предходник. И така натаму. И предходникот има предходник. И сега, одејќи наназад, ние стигнуваме во историјата со популярни реченици, синтагми кои се дури како, како да кажем, како нешто кое се смета за аксиома. На пример, една таква, тоа не е аксиома, ама сите викаат, таткото на историјата е Херодот. Добро. Но, и тоа е како, јас секогаш го сметам тоа се, тоа старо... Но, на историјата како наука. Добро. Значи, и таткото на историјата не пишува тоа како наука, него ова е што се користи. Но ако се вратиме назад во древната историја, како што Херодот, не знам колку припаѓа на тоа што го викаме стално Стара Грција, ние треба тогаш да се вратиме назад до Клио, музата на историјата. И сега кога ќе ги собереме едниот и другиот, тие не работаат иста историја. Клио, историјата, ја сместува во уметност, а Херодот би требало, иако и тој не е првиот, да се обиде да ја сведе во оваа другава страна, кај што е многу поекзактно. Зашто, веројатно, намерата да биде нешто... Сите тие антички историчари, тие не се занимаваат со историја. Тие се занимаваат со прераскажување на еден само мал сегмент, докој што тие имаат, како да кажам, почесна намера. Значи, нешто што е поблиско. Оваа намера
поставен историјата како наука, има намера да го покаже целиот процес на мислата која ја води историјата да биде историја. Значи, ги пратиш околностите и мислата е важна како се менува, за да можеш да ја дадеш закономерност. Тоа е самата дефиниција. И сега, како, од се ова што го раскажуваме, ова да го сведеме на нешто разбирливо што нас не измачува во овој момент. Вака поставена работата. Дали, воопшто како професор, мислиш дека е возможен каков и да е исход на две историски комисии, кои ние овде ги имаме, да можат меѓусебно да се разберат? Дали тие воопшто имаат елементи да можат да најдат нешто кој нам ни е дадено како задача да направиме заедничка историја? Дали е тоа воопшто возможно? Прво, двосмислен е самиот поим, или двозначен, барем двозначен е самиот поим заедничка историја. Бидејќи Илиденското востание, колку што е дел од историјата на македонскиот народ, исто толку е дел од историјата на Турската империја. Извадете го Илиденското востание, Турската историја, вие сте ја осиромашиле. Извадете го Карпашовото востание, вие сте ја осиромашиле. Да не набројам са други настани. А според тоа, колку што Илинден е дел од нашата историја, исто толку е дел и од турската историја. Колку што Втората светска војна е дел од историјата на Германија, исто толку е дел од историјата на Франција, исто толку е дел од историјата на Белгија, Холандија, на Америка, на Советскиот сојуз. Ако ни ги избришите, нивните истористи избришали историјата на нацистичка Германија. Од таа смисла, секоја историја е заедничка историја. Но друго е кој ќе решете заедничка во смисла субјектот на историските случувања е ист. Субјектот на Илинденското востание не може да биде ист. И на истата страна. На едната страна се македонските востаници и револуционери, на друга страна се турскиот аскер, најпросто кажам. Да, тоа е иста историја. Турцката историја не е целосна без Крушевската република, мислам без Крушевското востание или Денското востание, како што и македонската не е целосна. Но тоа не значи дека носителите на таа историја, се едно што е заедничка, се заеднички, тоа е исти. И тука е едниот проблем со така наречената комисија за историски прашања, претпоставам мислите на соседна Бугарија, која наместо да не сближи... Соседна Грција истото и затоа не се зборува за само. Наместо да не се зборува, тоа е точно. При тоа не е само за историјата, туку и за образованието со Бугарија. Да, тоа е комисија за историја и образование. Значи, треба да ни се определи и образованието, тоа е да ни се даде колку да делува тоа како игра со зборови и образ. Сурата тоа не се помини треба сега. Треба малко и поминако да личим. Не дека не сме лични. Само не сме доволно лични. Доволно за да биде... Или премногу сме лични пак. Во смисле убави. А иначе сме и лични, субективни. При тоа, тоа не може да се означи како историска комисија. Туку како политичка комисија или партиска комисија, која треба да ја прекроји историјата. А вие што и засакате, историјата не можете да ја прекроите, бидејќи оно што било, било и како било останало. Оно што го реков, се згодило и биднало, готово. Тоа не можете да го менувате, освен ако некој ден се дојде до некако вид на време, па се вратиме назад, па нешто таму промениме. Ние само можеме да ги промениме нашите сваќања за историјата, нашите идеи, а тоа е
второто или третото значење на зборот историја. Затоа не случајно на почетокот реков дека зборот историја има барем три значења. Прво, како школски предмет, второ, како наука, и трето, како она што се избило, а која го изучува историјата како наука, а врз која се подпира историјата како образовен процес. Дури и историјата како наука не е така еднозначна, макар што не сум историчар, но општа култура и тоа човек треба да го знае. Едно е историчар, друго е историограф. Едно е историја, друго е историограф. Така е. Историографијата оди да ги утврди и да ги опише историските настани, случувања, збиднувања, згодовини, ете на словеночки, словенски јазици си повесно ќе се разберем. И попросишно ќе се разберем во крајна линија. А друго е историчарот, тоа е историчарот, оди размислува на повисоко ниво од историографот. Секако тој историски материјал на кој дошле историографите, он го промислува во еден историски контекст. А ова е историска комисија или партиска комисија, или државна, како сакате, не речете, комисија или не комисија, или како не треба да изгледа една комисија, можеме тука да правиме низа варианти, но да не се губиме во непотребни иронија и цинизам, зашто да не ги сарказам, но сепак да го почитуваме на време што имаме пред нас, не ни на ниво на историографија. Значи, таа не ги констатира дури на историските факти, а како ли нив да ги ситуира како историчари, како историја, во епохата во која тие факти се утврдени. Ако се утврдени, а не се утврдени. Се измислуваат, се искривуваат. Значи, од тука стигнуваме и до следното прашање кое мислете... И од тука сега сам што е небитно, чисто нака, човечки. Како што предходно реков, колку филозофи, толку дефиниција на филозофијата, се ќе испадне колку историчари, толку историји на одредени држави. Точно така, точно така. Значи, јас можам да го проширувам тоа во врска со тоа, што на германски значи историја, па што на англиски и така натаму, но од ова стигнуваме до прашањето колку во прецизноста на историјата, која има намера да биде прецизна, бидејќи тоа е суштината, да се открие вистината, кој процентот на влијанието на човек што пишува во однос на тоа што, да речеме, како факти му стојат на располагање? Мислите се конкретно за комисијата или... За комисијата не мислам ништо добро. Значи, сметам дека комисијата генерално, ако само се проследи што ние го зборуваме овде, таа комисија не се занимава со тоа. Во таа комисија се гледа дека има некој кој треба да наметне овде на македонската цивилизација и општество да се промени историјата. Тоа веќе беше направено со преспанскиот договор. Односно да се промени својата свеза историја. Се да се промени. Значи, да се промени тотално себе. Историјата не може да ја менува. Затоа стигнуваме до поимот свест, бидејќи без свест апсолутно е невозможна наука и ни човечко суштество. Суштество не е можно. А свест не може да има ако човек нема меморија, односно нема историја. Значи тоа е директен напар на едно достоинство и на мислам тоа е фашизам од невидени размери. Но мене ме интересира надворот се ова. Тоа со таа комисија мислам дека да не треба да трошиме струја повеќе за таа работа. Какво е влијанието на тој кој на крај собирајќи податоци и факти сепак, конечно, треба да напише историја. Колку тој лично влијае на тој процес? Сега доваѓаме повторно, барем според начинот на кој јас размислувам, кај Хегел, односно кај Маркс. Дека единката, филозофијата, ако сакате науката воопшто, тешко може да го пречекори своето време. Според тоа, и историчарот тешко може да го пречекори своето време, бидејќи врз себе го носи жигот на своето време. Тој е чеда на своето време. Еве што сакам да кажам. Ке се вратам малку назад, малку поназад во мојот живот. Тоа беше во 70-те години, кога јас ја пишував мојата магистерска теза.
или труд, религијата и моралот. И морав да консултирам литература како да областа на филозофијата, по-конкретно на етиката, таа филозофска дисциплина, но морав и од областа на религијата. Што пишам за религијата и моралот. А истовремено, за да ја разберам религијата, морав да ја разберам и незината историја, значи историјата на религијата, или на религиите, бидејќи не е една иста религија, не е единствена религија. Но тоа е веќе друго прашање. И тогаш, подготвувајќи се за својот магистерски труд, дојдов до книгата на еден, до тогаш за мене непознат, потоа разбрав многу познат, и историчар, и археолог, и палеонтолог, и антрополог, француз, Андре Леруа Гуран, и до неговата книга «Историја на религии», на предисторијските религии. И таму најдов на нешто што на вистина ќе ми остане длабоко врежено за секогаш, или народски кажано дека ме држи умот, или дека ме држи животот, а тоа беше следново. Гуран смета, бар ми јас колку што го разбрав, дека не е можна автентична реконструкција на минатото, бидејќи секогаш се случува интерполација или вклучување на интерпретаторот во она што го интерпретира. Так. Значи, неговите, не предрасуди во лошата смисла на зборот, но неговите идеи ги вметнува во минатото, како да се дел од минатото, односно, минатото не може да го и да сака. Тука е Хегел во право и Маркс кој го следи Хегел. Ние остануваме заробеници на своето време и никопат не можеме да ги видиме работите, или треба да се трудиме време да ги видиме работите во еден контекст. Значи, таа фактографија во еден контекст. И секада не должам многу, зашто времето на вистина се минува, а нема друга работа, освен да минува времето, помеѓу другото, или единствено за тоа и постои да минува, преку нас и со нас, он дава многу едноставен пример преку кој ќе се разјасни оно што сака да го кажа, односно јас да го објаснам овој случај. Тој вери врз основа на фактот, што во некоја пештера, од добата на палеолитот. Така. Ќе најдеме одредени оради, одредени артефакти. Ние не можеме да го реконструираме во целост или на автентичен начин животот на кој тие луѓе живееле. Како што не можеме, тука прави една аналогија за да го објаснам од став, врз основа на орудијата, условно кажано, или инструментите што се употребувани во некоја театарска представа, реквизитите во некоја театарска представа, врз основа на миф, ние не можеме да ја репродуцираме театарската представа. Ако не идеме дека во представата биле употребувани или биле користени мечеви, не знам, топки, стрели, коцки и така, така натаму, не следи дека таа била историска драма, може би се случувало во некој историски археолошки музеј. Так. И од тука ти реквизити во детарската представа. Значи, тој субјективен фактор не може никако да се избегне, бидејќи ние се внесуваме, своето време го интерполираме на назад. Но тоа не значи дека не можеме да дојдеме до некои колку толку известни сознанија вистини. Според тоа, пак ќе се навратам јас на таа фамозни или едно како да ја наречам некомисија за неисторија, но сигурно владина и нарачана, не води сметка за контекстот. Вопшто не води сметка за контекстот. Зошто некој нешто рекол, ако рекол, зошто некој се декларирал така, ако се декларирал, и зашто воопшто, или, во овој момент... Или, за да бидам разбирлив, за да бидам разбирлив, што се веќе... Да. Мене може да ме прогласат за лажец со право, затоа што еднаш на вистина излажав. Но излажав, нормално, ова е конструиран пример,
Но издржав затоа што еден човек ме праша каде живе некој друг човек. А јас го излажав. Зошто го излажав? Затоа што ми беше јасно дека има намера да губие. Јас немав можност да го спречам да губие, но единствен начин беше да го спасам. Да ја спасам потенцијалната жртва со тоа што ова, што ќе го излажам, што ќе му речам, не знам каде живе. И сега јас треба да го носам живо дека сум лажец. Значи има во одредени ситуации во кои човек просто е принуден нешто да каже, ако кажал, ако воопшто кажал, не, ако не и тоа измислица, затоа што тако било времето. Добро. Значи, тако било патријалот. Јасно. Околностите... Тако бил путерот. Маслото. Значи, еве, сме при крај сега на емисијата и сега јас би си ја зел слободата, иако после тоа ќе остава можност, ако уште нешто сакаш да кажеш. Значи, ние во вечерашнава продукција, почитувани следбеници, сакавме да покажеме следно. Дека историјата е далеку посериозна работа од она што ние го нарекуваме како наука. Натаму, дека историјата е многу важна, но важноста на историјата е соодветна на напорот кој сами го вложуваме да ја узнаеме и соопштиме собствената историја. Ова го цитирам најмалку од три автори кои напишале антологија во средината на 20. век за тоа што е историја. И таму се тврди доколку ние сакаме, а намерата е тоа, да стигнеме асимптотски до вистината. Можеме само ако сами придонесеме и сами напишеме за собствената историја тоа да го приопштиме. Мислам дека не само оваа комисија, туку и генерално она што се случува на планот на историската наука кај нас, му недостасува напор за истражување на собственото минато. Само така може да влеземе и да ги промениме учебниците за историја, затоа што и ова историја која имаме во сегашните учебници не го прави образот да биде вистински како што е нашиот образ. Затоа во оваа емисија се заблагодарувам за учеството на професор Любомир Тоцуловски и доколку има уште нешто... Преди сакал нешто да кажам, точно што може би ќе го појасни оно на кое ни стекот на целата емисија инсистира. Да. Ако по некоја случајност, после 100, 200 или 300 години, се задржи овој предмет, и постои уште човештвото, и постои историја, постои археологија, кој наоѓа значи овој предмет, кој представа некаква куќа, сигурно за авторот не е некаква куќа, туку нешто определено. Сега тие историчари, да ги речем археолози, историографи и така натаму, ке го разледуваат па ке се прашат дали било ова жртвеник, некаков, ако тие луѓе кои го, во кое време бил создаван, биле религиозни, дали може би бил служел за ова или за она. И веројатно на никому не би му паднало на памет, а ја тоа слушам, ако дознав сега пред почетокот на емисијата, дека е тоа дело на керката на Вангел Божиновски, како нејзин, дали магистерски, докторски или дипломски, или скулптор. Нејзин труд. Да. Нејзин уметнички труд. Значи, тоа е таа интерполација. Значи, ние мораме сега пат работите да ги гледаме во контекстот, а не изолирано. Ако јас не знам дека постал некој Вангел Божиновски, дека тој Вангел Божиновски имал керка, па таа била скулптор, па дека создавала скулптури или нешто, не е можна, као скулптур и као создава вака, можам на секаков начин ово да го објаснам. Но треба тоа да го знам, за да можам адекватно да ја разберам. Добро. Уште еднаш благодарност до професор Цуцуловски, а вам благодарност за присуството како следбеници на емисијата Образ. И само една реченица, се извинувам, не за да бидам последен. Не. И од мене на висина благодарност, затоа што после не знам колку не години децени учествувам во една неполитичка, а уште помалку политизирана емисија. За жал, политиката не уби,
или ние самите себе си собиваме ни политика. Тоа беше редка емисија и затоа и прифатив Кочук за филозофија на историјата. Историјата веднаш прифатив. Не само заради Евангел, току, односно тебе, и самата тема. Добро. И нека ги имаш што повеќе. Хала. Живи, здрави и весели.